Почитувани, пред очи слики од милион случки во Македонсково радио, мојата судбина, со кого растев и зреев. Во детството, кога снемуваше струја, влегував во креденецот и бев радио на мајка ми, пеејќи ги сите македонски песни научени од радиото, кое го слушавме од утро до 101 приказна. На единицата од моите родители се наредија многу нули работејќи во Радио Скопје, оформувајќи ја мојата личност. А како и не би, кога ме учеа доаените на македонското спикерство, Миле Попов, Борис Стегов, Симон Беличанец, Љупка Апостолова, Веска Тасевска. Македонскиот јазик пред се. А како и не би, кога работев со великаните на македонското новинарство. Благоја Стоилковски, Градимир Јовановиќ, Војко Рафаиловски, Варошлија, Прокопенко, Саров, Геговски, Белдедовски. Илјадници документарни емисии со тонците Ратка Панговска, Емин Унџел, Весна, Деко, Мирче, Тони, Вики. Милиони минути вести со тонските техничари Лазар Јошевски, Василија Георгиевски, Стамат Анастасовски, Слободан Чавдарски, Димче, Славе, Илчо, Перо, Војо, Орце, Лео. Не познавам друг живот, освен животот со Македонсково радио, Радио Скопје. Се поклонувам и на мојата генерација спикери Иванка, Силвана, Искра, Сузана, Ленче, Џоле, Весна, а ги гушкам до мене Анета и Жарко. Сите во Македонсково радио 80 години го негуваме и практикуваме говорот и правоговорот на македонскиот литературен стандарден јазик. И секогаш сме биле, а денес уште повеќе со нашето негирање од соседите, вистинскиот обединувачки глас на македонскиот народ во букурешки поделената Македонија. 80 години зборува Радио Скопје, зборува Македонското радио. 80 години асномски зборуваат Македонија и Македонците. Почитувани, жално е во каква состојба е денес Македонсково радио, кога одбележуваме 80 години постоење, без млади работници и со стара техника. Македонсково радио е на македонскиот народ и никој не смее да го уништува. Тоа е чувар на македонството, на стреата и духот македонски, сонцето на македонскиот збор, везот на македонскиот грб. Македонија и Македонско радио вечни. Мои, наши Македонија и Македонско радио. Почитувани, бидете благословени со здравје. Го слушавте денешново роденденско издание на Пладневниов радиовесник, што технички го реализира Владо Бозаровски, спикер Часлав Митрички, уредник Јадран Јовановиќ, одговорна уредничка Наташа Андреевска, продукција Македонско радио, Радио Скопје, сабота, 28 декември 2024 година.